Преку ова, прво, новогодишно обраќање, првиот ден на 2016 година, обраќајќи се до сите членови на Конфедерацијата на Синдикални Организации на Македонија, во чиј состав се инспектори, полицајци, командири, началници и така натака, кои се во составот на полицијата, понатаму, вработените во Шумска полиција, Судска полиција, Затворска полиција, вработените во Министерството за одбрана, вработените кои се во приватниот сектор во Железара, во вработените кои се во првите и фирмите кои се отворени во слободните економски зони Бунарджик и останатите слободни економски зони во Македонија, македонски железници. Сите вработени кои се во приватниот сектор, во текстилната индустрија и градежниот сектор. Нека 2016 година и биде година со која и преку која ќе отпочнеме еден нов почеток на синдикална битка, битка која ќе биде својствена за работниците, својствена за граѓаните на Република Македонија, битка преку која ќе ги оствариме сите работнички права кои во изминатите 25 години од осамостојувањето на Република Македонија сите политички партии на некој начин ги заборавија работниците, ги оставија да сами се борат за нивните права, да нивните права, бореки се преку нивните синдикални организации, не има возможност да ги остварат нивните работнички права, онака како што го предвидува Законот за работни односи и останатите врзани закони за работничките права. Према тоа, уште еднашка, ќе потврдам и ќе прецизирам да сите работници во Република Македонија, без разлика на тоа што се или не се во рамките на Конфедерацијата на синдикални организации, нека се залага да нивните работнички права во ова 2016 година бидат приоритет на сите агенди на политичките партии, бидејќи 2016, како што целиот македонски народ, сите граѓани во Република Македонија го знаат и го чувствуваат, е година на предизборие, односно изборна година, година преку која и со изборите ќе докажеме дека работниците во Република Македонија имаат нивно право, имаат работничко право, имаат право на живот и со таква една борба ќе се обидеме да работникот остане во Република Македонија, нема да се одлеват работничките кадри и работниците надвор од Република Македонија заеднички да ја браниме, меѓутоа и да ја градиме Република Македонија, се со цел нашите идни поколенија да останат одека на плото на Република Македонија и да на Европа и на светот му покажеме дека и работници во Република Македонија може да бидат ценети, платени и буквално свој на своја.